Во Битола денеска се одржа семинар на тема «Слободни избори за слободни граѓани». Овој семинар е дел од серијата семинари во организација на невладината организација Цивил со поддршка од Министерството за надворешни работи на Германија. Ова е проект кој има за цел да обезбеди повеќе услови за слободни избори. Ова наша земја треба да добие граѓанки и граѓани кои се подготвени да ги научат своите гласачки права и да ги одбранат во исто време. Не може ни една мисија за наблюдување да го направи тоа толку добро како што знаат граѓанките и граѓаните кои живеат во своите средини. Заради тоа нам ни се потребни граѓански наблюдувачки и наблюдувачи. Тоа подразбира дека ние на овие семинари кои се со некој формат од 20 до 30 луѓе ќе се обидеме да ги формираме тие јадра од кои понатаму ќе се шири информацијата за тоа како може да се наблюдуваат изборите и воопшто одбраната, почитувањето на човековите права, а се разбира на гласачкото право пред се. Од невладината организација Цивил посочуваат дека во овој проект, покрај тоа што се организираат семинари и обуки, се наблюдува и состојбата на терен. Ова е исто така проект со кој се обидуваме да ја зајакнеме јавната свест, токму за гласачките права и се разбира, ќе придонесуваме кон целиот политички процес со конструктивни предлози за тоа како и на легислативна основа да се придонесе кон слободни избори идната година. Семинарите кои ги организира Цивил се еднодневни и опфаќаат теоретски и емпириски аспекти на изборните процеси, изборни системи и системски недостатоци, политичка кампања и улогата на медиумите.